Над 70 пати досега Станка Гичева ја има дарувано драгоцената течност. Таа е член на Здружението на крводарители Светлост Б во Акционерското друштво Баргала. Среќна е што хуманоста од неа ја наследила нејзината ќерка. 78 пат. Даваше веќе неколку години поретко. Што за вас значи дарувањето на крв, повеќекратен крводарител? Зошто дарувате крв? Хуманост, добро, на некој да направиме добро, да помогнеме. И тоа е убаво чувството секој да дава. Кој може, нека дава. Станка, ќе продолжите да дарувате крв? Ќе продолжам, имам наследничка ќерка што и она веќе дава 20 пати крв. Хуманост е да се подари дел од себе, убаво е да помогнеш некому. Со овие зборови чувството да се биде крводарител го опиша Мартин Георгиев од Цивитас, кој денес прв пат ја даруваше драгоцената течност. Јас прв пат дарувам крв, сметам дека, нели, хуманоста е нешто кое, нели, најголемата хуманост е кога ќе дариш нешто, дел од себе, а, нели, крвта е дел од нас, така да мислам дека со ова, нели, ја постигнавме најголемата хуманост. Мартин, какво е чувството сега прв пат да се дарува крв, дали веќе имаме визија и за понатаму да се спасува човечки животи? Па да, зошто да не, досега немав прилика поради други причини, меѓутоа од сега па натаму редовно ќе давам крв. Крв денеска даруваше Николчо Жежов. Драгоцената течност ја дарува и спасува човечки животи повеќе од 40 години. Вели дека ќе продолжи да дарува крв. Па од 71 година, од средна школа кога почнав прва година, до сега преку 70 пати давам крв. Какво е чувството да се спасува човечки животи? Па добро е. Во секој случај, осеќа се дека некој си помогнал нешто. Ќе продолжите да дарувате? До кога можам. Крводарителите од Светлост Б од Баргала спасуваат животи. Ова е втора крводарителска акција организирана со Цивитас. Денес ни е прва акција во 2017 година, а втора акција со Цивитас, невладината организација. Досега сме задоволни од одзивот на крводарителите. Ќе продолжиме и оваа година да направиме уште некоја вонредна акција. Одзивот во денешната акција беше голем. Им упатуваме голема благодарност за оваа иницијатива и на Цивитас и на крводарителите кои дојдоа, одвоија половина час од своето време и даруваа крв. До сега имаме собрано околу 30-тина единици. Очекуваме до крајот на работното време уште десетина. Сподели љубов, денеска дарувај крв е мотото под кое втор пат се спроведе заедничката крводарителска акција на Светлост Б и Цивитас.